Приговорите кои опозицијската ВМРО ДПМНЕ ги поднесе до Државната изборна комисија во врска со локалните избори ги скара членовите на комисијата. Иако опозицијската партија најпрво поднесе 43 приговори за изборни нерегуларности, сепак три повлекоа. По еден приговор до комисијата имаат поднесено и Алијансата на албанците Левица и ТМРО. Меѓу забелешките на образложувачите беа избирачки места каде имало неподпишани записници, но и како што велат на места, имало ливчења за градоначалници кои завршиле во погрешни кути, односно во кутија за општински совет. Дел од овие забелешки пак беа апсолутно неприфатливи и нејасни за дел од членовите на комисијата. Ако Државната изборна комисија го премолчи ова или не одлучи согласно барањето, тогаш ќе воведеме пракса на цела земја, примероците кои што се даваат на овластените представници никогаш да не бидат подпишувани и да може кој како сака потоа да прави промени и тие да немаат доказ што е тоа што се случувало на избирачкото место. Апсолутно овој приговор не може да биде основен од причини што сите видовме дека се уредно оригинал и навистина така добар записник, чисто обработен со убави целосни подписи на сите членови, да мислам дека повеќе не треба да дискутираме и овој приговор треба да биде одбиен. По заедничкото гласање комисијата одлучи да повика и дел од избирачките одбори на местата кои се спорни за подносителите на приговорите, сепак дел од членовите на комисијата настојуваат да бидат прифатени. Од карбонизираниот записник, подпишан, пак ќе кажам, и оверен од председателот на избирачкиот одбор, со сат и време, го предава на политичка партија, одат во општинската или каде, без овластени представници, и си го коригираат, и се става забелешка. Чекај бе, Срцев, ако не пауза да дадам, ако ќе работите, па на сите велам. Давам предлог да извршиме увид во записникот број 16 за гласање, бројење и сумирање на резултатите. Се задолжила службата да ги обезбеди овие два записници за да се дадат на увид на членовите на Државната изборна комисија. Согласно изборниот законник, доколку некои приговори бидат прифатени, ќе има прегласување само на оние места кои можат да влијат врз промената на резултатот. Засегнатите страни пак доколку се незадоволни од исходот, можат да поднесат и тужба против Државната изборна комисија до Управниот суд, кој за тоа ќе треба да се произнесе најдоцна до недела на полноќ.